Хуманоста нема граници, не познава ниту возраст, ниту пол, ниту пак верска или национална припадност. Ова денеска го докажа и најмалите дечиња од градинката Детска радост, клон 4 од Струмица. Заедно со своите воспитувачки организираа хуманитарна акција и на дечињата со аутизам им подарија скромни поклони заедно со перничиња во форма на срце. Денес се одржа проект под наслов «Подари насмевка, подари љубов», при што децата од градинката Детска радост, клон 4, со воспитачките Андреева Славица и Коцева Кевица, ги посетија децата со аутизам при основното училище Сандо Масев од Струмица. При тоа, тие им подарија поклони и заедно направивме работилница на кој беа изработени срцини, украсни срцини. Прв пат ја реализираме со тие деца и беа многу задоволни, исто како и дечињето од градинката, така и дечињето со аутизм. Хуманитарната акција беше реализирана како дел од проектот «Подари насмевка, подари љубов», а истиот се организира во склоп на проектот «Наставниците на сцена», кој ќе се одржи на 11. декември. Ваквата акција се реализира прв пат, но од градинката Детска радост, клон 4, најавија и други вакви хумани акции.